Сега веќе е време за нашата прва гостинка, познато име во светот на модата, Билјана Каран, модна дизајнерка. Добро утро, Билјана, добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Мило ми што сте овде во студиото и браво Ирина што имаш вака гостинка. Благодарам и добро утро. Добро утро и ве оставам сега двете со вашиот разговор. Благодарам Искра за убавата најава. Еве, наша гостинка, прва гостинка ова утро е Билјана Каран, модна дизајнерка, со која што ќе зборуваме малку повеќе за незиното модно ателје, модно студио кој што го носи незиното име Билјана Каран. Билјана е една од првите македонки кои што почнува да се занимава со мода и со моден дизајн. Билјана, добро утро. Благодарам што ова утро сте заедно со нас, ова врнежливо утро, овој петок. Така ни се повели. Ви благодарам што сте дел од нашата утринска програма да зборуваме малку повеќе за вашето модно ателје и малку повеќе за вашата работа низ годините, едноставно да ја приближиме модата кон нашата публика. Кажав дека сте една од првите македонки кои што почнуваат да се занимаваат со мода, со моден дизајн на овие простори. Работите и во Македонија и надвор од Македонија. Ама за почеток да ги информираме гледачите како започнува вашата приказна. Приказната на модното ателје Билјана Каран. Добро утро. Ви благодарам на поканата. Добро утро на сите наши гледачи, сите оние кои што не гледаат. Ви благодарам исто така што ме поканивте, како што реков пред малку. Јас одамна не сум била на телевизија, бидејќи во последно време некако повеќе сме ориентирани према социјалните медиуми. Така да ете убаво е повторно да се дружиме, иако може би малку порано ете вака во раните утрински часови. Значи, мојата модна приказна како почнува? Па тоа почнува пред се со мојата љубов кон модата. Значи, од кога се сеќавам, уште од најраното детство, јас имав навистина голема желба да бидам моден дизајнер. И уште не знам, сигурно бев 9-10 години, постојано цртав модели. Како девојче, значи, така? Да, и веќе имав идеја шо и како сакам да правам и дека тоа ќе биде модниот дизајн, дека ќе студирам во Франција и ете, таа желба за модниот дизајн всушност и ме донесе до овде каде што сум денеска. Каде што може да кажам дека го живеам мојот сон, мојот детски сон. Убаво е човек кога ќе си го живее детскиот сон, така кога ќе си ги исполни соништата од дете. Иако може би не секогаш одело по планот, бидејќи јас се подготвував да учам во Франција. Меѓутоа, поради склоп на околности и покрај тоа што го изучував францускиот јазик, идав на француска школа преку летото и се тоа, се деси поради склоп на околности тоа да биде Италија. И всушност кога заминав за Италија, јас зборев совршено француски, а не знаев ниту збор италијански. Меѓутоа, сепак тоа беше едно искуство кое што ме формираше мене онаква каква што сум денес, нели? И целиот тој, како да кажам, целото тоа влијание на италијанската мода и обкружувањето кое што го имав додека таму учев, секако се одразува во мојот дизајн. Да. И токму пред некој ден зборував со една моја пријателка од Германија, со која што заедно одевме, ја посетувавме таа школа во Франција. Значи, ова беше за време додека јас се уште бев во средно. И сите знаеа дека сакам да бидам моден дизајнер. И таа баш ми пиша пред некој ден: те гледам и дефинитивно го живееш својот сон. Својот сон. Значи, баш тоа што го сакаше, тоа го работиш. Биле и сте учеле во центарот на модата, значи Италија и Франција. Еве одат во моментот и вашите креации. Ова се дел од вашите креации, она што имате навистина премногу, меѓутоа не можеме, не сме во можност се да прикажеме. Билјана, што најмногу креирате? Па што најмногу креирам? Значи, за кои пригоди? Дали е тоа за секојдневни, дали вашите креации се за секојдневни пригоди, дали се можеби за некои свечени прилики, венчаници или комбинација, све зависи од желбата на клиентите. Значи, мојот дизајн пред се фокусот е на жената и покрај тоа што имам соработувано, имам изработувано и машки костими, дизајнирам женска гардероба. Секако, она што ја дефинира мојата работа е пред се квалитетот. Секој дизајн кој што го работам,
Секоја креација, без разлика дали се работи за колекција која што ја дизајнирам, или пак се работи конкретно за клиент со кој што соработуваме, каде што најчесто кај нас, па дури во странство, тие нарачки што ги имам, се за некои посебни пригоди. Или се работи за некаков, не знам, свечан настан, или за свадба, или за нешто така. Така да најчесто кога се работи дизајн по мерка, направен, дизајниран по мерка, тоа се оние посебни пригоди. Еве овој последниот период имав навистина многу работа околу свадбите. Така да дизајнирав доста интересни, уникатни венчаници. Ми беше задоволство, бидејќи соработувам исто така со луѓе кои што знаат што сака, така, клиентите ваши кои што знаат со кои работат и потполно се опуштаат. Значи, буквално ми ја препуштаат на мене она дизајнерска работа, која што за разлика од тоа, нели, кога би отишле кај Шнајдерка или нешто, знаете што сакате и сакам обој модел да ми го направите, моите клиенти најчесто сакаат нешто уникатно, кое што ќе биде специјално дизајнирано за нив. И заедно, нели, соработуваме во тој процес и е навистина интересно и е предизвик, бидејќи секоја креација е нешто посебно. Така. Да. Оно што е многу важно меѓу вас и меѓу клиентот е довербата, како што кажавте. Ја оставаат дизајнерската работа на вас, значи дека има доверба. Милјана, што ве инспирира кај жената кога креирате? Дали и како соработувате со клиентите? Дали, например, бидејќи тешко е да им се погоди секогаш на жените, нели? Дали ќе дојдат и ќе кажат ми треба креација за, да кажам, таква и таква пригода, оставам на вас? Или па најчесто и што ве инспирира во тој момент? Така, инспирацијата секако дека ја црпам од, да кажам, сите мои животни искуства. Значи, сите оние прекрасни моменти, места, уметност, не знам, музика, буквално од секаде може да ја црпите инспирацијата. Но секако инспирацијата доаѓа и од самата личност за која што дизајнирате. И според мене навистина е битно токму она што го нагласивте пред малку, онаа доверба која што ја има помеѓу мене и оние за кои што дизајнирам, моите драги клиенти. Така да започнуваме пред се со нормално кога клиентот доаѓа кај мене, започнува со идејата која што ја има. Имам свадба или имам настан на кој што сакам да идам, сакам да изгледам вака, ова е мојот стил, мислам дека оваа боја би ми стоело убаво, или евентуално ќе ви покаже некоја креација која што му се допаѓа. Меѓутоа, она што јас го правам, значи, она што е додадена вредност на нашата услуга како дизајнери и нели стилисти, така натака, е нашата експертиза во тоа да им помогнеме на клиентите да го одберат најдоброто за нив. Понекогаш не она што мислите, ќе видите некоја, не знам, слика од некој фустан или одело, или не е битно и навистина ви се допаѓа. Меѓутоа, може би тоа не е идеално за вашата фигура, може би таа боја не е најидеалната за вашиот тен. Така да овде стапуваме ние со нашата, мислам, јас со мојата експертиза за тоа и нормално тука веќе разговараме за тоа каде што јас предлагам и давам моје професионално мислење, дали тоа е соодветното нешто кое што би ни одговарало, нешто во тој стил, или можеби тоа би било некој друг стил, можеби некоја друга, како да кажам, друг крој, друга боја, друг материјал и така натака. Така да заеднички одлучуваме што е она што е најдобро, со тоа што јас најчесто изработувам неколку креации, од кои што потоа му давам на клиентот за кој што, нели, го креирам тоа, да одбере. Така да така почнува и потоа нормално во самиот процес на изработката, секако тоа бидејќи е уникатна креација која што е направена само за вас. Тоа не е нешто кое што можете да го купите било каде, каде што нема тука, како да ви кажам, не е персонализирано. Туку тоа е веќе за пошироката маса. Секој може да го купи истото, може би идеално ќе изгледа на некој, може би полошо на некој друг. Меѓутоа, кога доаѓате кај дизајнер,
Тоа е буквално она, како да кажам, тоа е оној плюс кој што го добивате, каде што ова е направено по мерка за вас и е дефинитивно најдобрата опција и најдобрата слика која што може да ве представи најдобро каде и Токму, да сте. значи, уникатноста е она што ја прави разликата помеѓу да се купи некое модно парче во продавница или да се овде кај вас, да кажеме, во вашето модно студио. Значи, уникатноста Токму така, е она што го издвојува модното парче, модната креација од да си купите нели во продавница. Она што сакам да потенцираме, да искористиме во овој разговор во овие минути е тоа дека имате работено и надвор од границите на Македонија. Каква ви беше соработката, какво искуство носите од надвор дома? Па искуството само по себе е богатство, бидејќи ве прави да бидете побогати, подобри во тоа што го правите. Моите искуства се навистина позитивни, не можам да се пожалам. Иако можеби понекогаш, еве во мојата последна работа надвор од Македонија, каде што дизајнирав за еден, тоа беше во Грција, во Солун, каде што дизајнирав за еден познат грчки бренд. Можеби не беше, тоа беше, како да ви кажам, бренд во стилот на Зара, каде што вие вадите секојдневно голем број на нови креации, кои што можеби не се разликуваат многу од оние кои што се бестселери, и ја нема она доза на креативност која што имате кога работите во модна ателје и дизајнирате за себе си. Значи, тука сте ограничени, имате параметри. Ова е клиентот за кој што дизајнираме. Не се работи за некоја висока мода и, не знам, користење на прескапи материјали. Меѓутоа, сепак е предизвик да се, како да ви кажам, да се работи на нешто кое што има толку голем импакт на пошироките маси. И покрај тоа што можеби креативноста е ограничена, сепак предизвикот е голем и интересна работа, интересно искуство е да го имате тоа како една позадина. Позади себе, така? Да. Имате Нешта. и многу модни реви, многу настани. Можете ли да издвоите некоја модна ревија, некој настан, еве вака, кој што ќе си го паметите? Нешто што ви учествувате на модните настани овде во Македонија, така? Па учествувам, надвор. иако одамна не сум учествувала тука, меѓутоа дефинитивно би сакала и ме радува кога гледам дека се случуваат такви, се повеќе има такви настани. Меѓутоа имам представување и реви надвор од Македонија и сите ми се подеднакво драги. Така е. Имате интерес, имате клиенти, работите со, повеќе кажавте, со жени, иако сте соработувале и со мажи. Еве за сите оние кои што не следат во моментот, каде може да ве најдат, како да стапат во контакт со вас, како моден креатор, доколку сакаат да си изработат некое уникатно парче, ама и зошто да не и некој совет од стручно лице како вас околу модата. Секако, моментално моето модно ателје се наоѓа во Тафталиџе, на локација на старата каде што беше Систина. Тоа е во трговскиот центар Олимпико на третиот кат, карши студентскиот Гоце Делча. Но може да ме контактираат исто така и преку мојата веб страница, каде што ги има моите контакт телефони, нашите контакт телефони. Исто така може да се закаже и преку мејл или преку било која од социјалните медиуми. Така, тука сте, отворена сте за соработка, нели со припадничките на понежниот пол, има возрастна граница? Па да ви кажам, искрено нема возрастна граница. Значи, јас работам исклучиво за модерни жени. А жената може да биде модерна во секое годишно доба. Значи, работам и со полуматурантки, изработувавме, и со матурантки, и со, нели, девојки, ете, на моја возраст, жени, и постари господи, така да се зависи. Доколку го сакате добриот дизајн, дефинитивно нема ограничување околу возраст. Билјана, може ли да најавиме некоја идна ревија, некој нов настан, нешто што ќе се случува од септември? Или до крајот на годинава нешто? Моментално си уште немам планирано некое представување кое што би можела да го најавам. Меѓутоа сигурна сум дека ќе има во текот на следнава година. Нешто од нова година, така? Па не би знаела да ви кажам. Значи, се уште немам планирано, бидејќи во моментот сум фокусирана на тоа да бидам
поредовна во пласирањето на моите колекции, нови, така да веќе работам на новата колекција. И мојата цел во овој период е, бидејќи исто така ги пласирам моите креации надвор од Македонија, да бидам присутна 2 пати годишно. Имам своја колекција, која што се изработува по мерка, која што може да се најде на некои светски сајтови. И веќе имам пријатели, пријателки од странство кои што ете ми помагаат во ова, како да ви кажам, заеднички проект, каде што сакаме ете да представиме македонски дизајн надвор од Македонија. И на тоа сум фокусирана. Бидејќи имам доста обврски со нарачки тековни кои што се секојдневни и навистина е предизвик тоа да го направите онака баш да тече како што треба. Значи да имате секоја година 2 колекции кои што без разлика каква работа имате надвор од тоа, ќе излезат на време, ќе се пласираат на сајтовите кои што сакаме да ги пласираме. Да, а приметив кога се договаравме за разговорот дека сте перфекциониста, дека сакате да е се како што треба. Само уште едно прашање сосема за крај, накусо. Знам дека вие модните креатори не сакате да кажувате што ќе се носи следнава сезона, ама барем да кажеме кои бои ќе бидат во тренд претходнава есен? Па кои бои ќе бидат во тренд? Многу е во моментот е актуелно боја. Значи следнова нешто, следнава сезона бојата е се присутна. Имаме црвена, имаме жолта. Во моментот се многу актуелни оние као ја викаат butter yellow, путер жолта боја, значи малку посветла жолта боја. Меѓутоа сите бои се доста доминантни. Ако ги погледнеме колекциите на познатите дизајнери за оваа сезона која што предстои, бојата е навистина присутна. Значи без разлика што ќе дојде есен, што е зима, што е времето малку потака, нели обично потемни бои носиме, сепак ќе се удри акцент на бојата. И покрај тоа што црната доживува еден свој камбек, каде што исто така доста присутна во новите колекции е и црната боја. Што за некое време ја немаше толку. Беше малку така. Билјана, многу ви благодарам за одвоеното време, тоа што утрово бевте наша гостинка. Се надевам дека малку и модни совети им дадовме и на нашите гледачи, на нашата публика и го представивме модниот бренд Билјана Каран. Ке има, верувам и се надевам повторно можност, може би следен пат да дојдеме кај вас во модното ателје. Ќе ми биде задоволство и ви благодарам за поканата. Ми беше навистина пријатно да си поразговараме. Благодарам. Ви благодарам и на двете, ве гледам и двете во штикли. Јас добро што не гледаја дека сум повлечки и само едно ми е мака што воопшто ги измислиле штиклите во модната индустрија. Колку би бил поедноставен животот кога не би постоеле. Ама сега и патичиња се носат искра и добро е тоа што со фустани или може ги тераме, да. Да, меѓутоа естетската слика на жена во штикли и на рамни подпитици е еквивалентна на родната трпикерко за убајна. Доста различна. Сега понекогаш кога сакаме да изгледаме убаво, мора малци и да трпиме. Иначе сите сме во последно време сите сме одвикнати и јас навистина ретко сум во високи подпетици, постојано сме во ниски. Да, како мачење му доаѓа. И ние кога си правиме трикчиња, си доаѓаме со патичиња, па само се менуваме. Ви благодарам уште еднаш многу и на двете.